Добро вечер, се вклучувам повторно, зборувам за уште една спортска актуелна тема, тоа е ЕСП во уметничко лизгање во Соединетите Американски Држави, каде учествуваа голем број на држави, како за зои отприлика. Тие се, значи, покрај домаќинот, Соединетите Американски Држави учествува уште и Канада, Мексико, не знам таму, Бразил, Аргентина, Полска, Чешката Република, Словачка, Шпанија, Италија, Франција, Швајцарија, Австрија, Германија, Белгија, Холандија, Монако, Обединетото кралство, Република Ирска, Исланд, Норвешка, Шведска, Данска, Естонија, Латвија, Литванија, Украина, Грузија, Арменија, Азербајџан, Израел, Австралија, Нов Зеланд, Јапонија, Јужна Кореја, Казахстан, Узбекистан и уште многу други држави. Отприлика околу 70, мислам дека учествуваат на уметничко лизгање, исто како на зои. За жал не и ние, ние абар немаме да учествуваме, а мислам дека држави од нашето опкружување, регионов тука учествуваат. Бугарија, Хрватска, Словенија, мислам дека учествуваат. Значи, јас уште кога зборував за стратегија збор, кажав дека треба се инвестира во секој спорт подеднакво, вклучително и уметничкото лизгање, да имам една сала во Скопје, да секој еден спорт ни е подеднакво важен, без разлика дали станува збор за летен или зимен, тимски или индивидуален. И максимално да се вложува во него. Да се стимулираат спортистите и на тој начин да се доаѓа до успех и не само да се учествува, туку и да се победува. И да се надеваме дека ова во иднина ќе стане реалност, а до тогаш поздрав.